Љубовна караница за момче најверојатно била причината за бруталното претепување на 14-годишното девојче во дворот на основното училиште Гоце Делчев во Неготино. Во инцидентот кој се случи во средата, а вчера се појави и на YouTube, две ученички брутално ја удираат и ја влечат нивната соученичка за коса, а нивните врсници само гледаат и снимаат со телефони без да се обидат да ја спречат тепачката. Телевизија 24 денеска го посети училиштето во Неготино. Директорот Петар Мантев не сакаше да зборува пред камера, но раскажа дека веќе се преземени педагошки мерки против учесниците во инцидентот. Тепачката се случила токму на ова место во дворот на училиштето. Стручните служби на школото велат дека ова е прв инцидент од ваков обем. Според училишниот психолог Елена Кабранова, една од нападачките, но и жртвата кои биле другарки, веќе имале опомени за тоа што често бегале од часови. Службите разговарале со нападачките кои се покајале за тоа што го направиле. За овој инцидент ќе добијат намалено поведение, бидејќи таа е следната мерка која според законот им следувала. Инцидентот го осуди и министерката за образование Рената Десковска. Според неа, вчерашниот настан е лош показател за состојбите во едукацијата на младите и нивното воспитување кои што постојат подолго време. Дали има одговорност кај службите и обезбедувањето на училиштето, таа не можеше да одговори бидејќи од снимката не можело да се утврди дали инцидентот бил во или надвор од кругот на училиштето. Сите сме шокирани од тоа што го видовме како снимка. Училиштето е контактирано преку Државниот просветен инспекторат и им е посочено дека треба да ги преземат сите законски мерки кои што се предвидени во таков случај. Осуда за тепачката стигне и од првата детска амбасада Меѓаши. Оттаму ја повикаа министерката Десковска целосно да го истражи случајот. Во затајување на позитивните аспекти на семејството, односно родителството, поточно кај родителите и воспитувањето на нивните деца, немањето на време да се посвета на семејството и растењето на децата, од пропустите во образовниот систем кои што се евидентни, затоа што ова не се случи на улица, туку се случи во училишен двор, меѓутоа и комплетно сето тоа образовниот систем е систем на една држава, комплетно затајува државата и имаме уште еден показател дека децата во Македонија се повеќе тонат. За бруталното претепување и понижување на ученичката е информирана и полицијата. Оттаму велат дека во понеделник на разговор се повикани учениците, нивните родители и стручните служби од училиштето. Не се отфрла можноста за инцидентот да бидат поднесени и кривични пријави.